четвърта поред традиционална Ашуре средба, която ще организираме от страна на Яхия Кемал Струмица. Оваа година четвърти пат я правиме и секоја година ни е по спектакуларна и по-актуелна. Се надеваме дека наредните години ќе има по-голем одзив. Уште по-голем одзив. Целта на Ашуре средбата е да се назначи денот Ашуре, кој што означува, значи се означува за да се обележи потопот на дедо Ное, кој што откако ќе застануваат на копно, немаат што да јадат и собираат се што има во лагјата и прават едно јадење и тоа личело на нашето Ашуре јадење. Значи, ова се прави со цел да се обележи тој ден, а исто време и да биде спојка на сите вери. Оти сите вери веруваат во дедо Ное, значи нешто заедничко е ова. И затоа ние секоја година потенцираме и се залагаме да го правиме ова, да ја правиме оваа Ашуре средба, за да биде како симпол на спој на сите вери.